Почитувани граѓани, почитувани медиуми, поминува една недела од свирепото убиство во Ново село, Струмичко Ново село, каде што на најсвиреп можен начин, кој што не може да замислат граѓаните, беше убиено 27-годишно момче од Струмица. Сочувство до семејството, но никој, ама буквално никој, ниту МВР, ниту јавното обвинителство не се огласи со детали за овој случај. Цела недела. Буквално ништо не се знае за ова свиреп убиство, од мотив осомничени, причина или слично. За ова молчи МВР, молчи јавното обвинителство, молчат сите институции, а народот, граѓаните, се повеќе згрозени, говорат чаршиски што и како се случувало. Но МВР се уште молчи. Практиката на МВР на СДСМ со игнорирање на свиреп убиство и непридавање на значење на истите е добро позната. Имавме исти, односно сличен ваков случај, каде што беше убиен хрватски ракометар и се обидува да го премолчат истото. Благодарение на граѓаните не им беше дозволено. Сега повторно цела недела се молчи и го ставаат ова убиство практично под тепих господата од МВР и од јавното обвинителство, а граѓаните веќе шпекулираат дека тоа е така затоа што биле замешани криминално-дилерски банди близки до СДСМ и власта. Додека Струмица стана како Колумбија благодарение на фамилијата на власт, невини луѓе гинат, а МВР гледа и практикува сето тоа да биде премолчено и да го премолчи. Еве неколку директни прашања до МВР. Дали се точни тврдењата на граѓаните, кои секојдневно пишуваат на социјалните мрежи дека и второ лице било предмет на насилно претепување истата вечер и никој не говори за истото? Односно, дали МВР сакале сокрија дека и второ лице истата вечер било претепано и се борело за живот? Дали е точно дека во целиот случај се замешани близки луѓе до СДСМ и до Заеви, кои што МВР има обврска кон фамилијата на власт, да најде начин да бидат заштитени? Трето прашање, кога планира МВР и јавното обвинителство, кога планираат да го расветлат овој случај, каде што згасна млад живот, а цела негова фамилија е завиена во црно? Почитувани, откако е СДСМ на власт, Македонија стана див запад и класична криминална гето фавела. Сето она кое што сме огледале на мафијашките криминални филмови, сега, за жал, го гледаме секојдневно тука во Република Македонија. Она што е многу важно е дека МВР е изворот на сите проблеми и нефункционирањето на МВР, каде што практично тие се во спрега со криминалните банди и со власта, се извор на сите вакви проблеми кои што настануваат. Предходно имавме убиство кое што сака да го скријат на хрватски ракометар, потоа имавме луѓе кои што се исто така близки до една агенција за обезбедување на власта, кои што рекетирале, тепале, изнудувале. Сега имаме веќе една недела молк за убиство на млад човек и практично обид за кријање на детали околу убиството. За сето ова треба се сноси одговорност, треба сносат одговорност оние кои што го сториле овој грозоморен чин, треба да сносат одговорност сите оние кои што се обидуваат да го сокријат. Затоа треба што побрзо да падне оваа власт, бидејќи во овој момент МВР е во спрега со криминалот. Практично криминалот е длабоко вкоренет во МВР. Благодарам, повелете прашање. Да, апсолутно. Можам да потенцирам и нашите очекувања се исполнети дека активната блокада практично и е реализирана до овој момент онака како што е планирана, ќе проложи понатака. Да, има уште неколку дена до протестот кој што е најавен на 18 јуни, ќе има прилично импресионирачки одзив колку луѓето имаат револт кон оваа влада и ќе го искажат во сабота. Она кое што може да се
напомена за собранието е активната блокада дека е прилично добро спроведена и ќе продолжи да се спроведува, и тоа се гледа од нервозата на челните лица на председателот на собранието, тоа се гледа од нервозата која што има СДСМ и така натака. Очигледно е дека тие и немаат така сериозно мнозинство како што велат дека можат да функционираат. Практично се виде дека пратениците на ВМРО-ДПМН, односно на опозицијата, се многу вредни за функционирање на парламентот и не можат да бидат игнорирани како што тоа се обидуваат да го прават во минатото власта, односно СДСМ и председателот на собранието. Активната блокада продолжува, да, сега на тема расправа за буџетот, но активната блокада продолжува и сето она кое што е на штета на граѓаните ќе биде блокирано, сето она кое што е за добробит на граѓаните ќе се дискутира и практично ќе може да помине заедно со пратениците на ВМРО-ДПМНЕ. Впрочем, тоа е она кое што го имавме од самиот почеток и најавено. Добро, сега би сакал да одговорам на второ прашање кое што стигне електронски до пресцентарот на ВМРО-ДПМНЕ. Коментар во однос на интерпелацијата за господинот Талат Џафери. Па да, очигледно е дека помина полог период како Талат Џафери како председател на собранија за сите оние цовки и практично неартикулисани, примитивни случувања кои што произлегува од неговото однесување во собранија, се обидува да ги избегне, да ги премолчи. Еве, не сака да ја стави интерпелацијата на дневен ред, очигледно дека е исплашен, бега, се крие, свесен е дека сето она кое што го направил најверојатно не оди во полза на собранието и на граѓаните, но за тоа истото треба сноси одговорност и треба што побрзо да ја стави практично, да не речам веднаш, да ја стави интерпелацијата на дневен ред од едноставна причина, затоа што никој не сме да се однесува така примитивно во собранието на Република Македонија и да ги навредува вработените и да го нарушува практично нивното достоинство, бидејќи сите тие луѓе имаат семејства, а нивните семејства ги слушна псовките, примитивниот начин на однесување на председателот на собранието Талат Џафери. Така да, треба веднаш да се стави на дневен ред интерпелацијата, бидејќи треба да се сноси одговорност за тоа примитивно однесување кое што го имаше председателот на собранието. Благодарам.